Тони, на ова белото USB ги имаш сите снимки за денеска. Се како, спремно за мен. Како од звезда се понашаш? Не се понаша, јас сум космика и звездите, препорака до сите кои што не слушаат. Ако тоа е убаво, препорака до сите што не гледаат и слушаат, ако сакаат да видат една убава, ако месечината е звезда, да излезе да ја видат. Звезда? Ау, каква не, е? Не е звезда, не е битно. Твој, как си кај ама е гениална надвор. И сино ќе беше и сега. Да? Тоа само како вовет, зашто задоцних малку јас. Не, не. За тоа што си, да, звезда. Планета. Комета. Како и да, јас се надам дека сега ќе имам и интернет конечно на мојот лаптоп, нешто против мене е интернетот во последно време. Дали слушна некој во сторито што го објави ти Игор на Угада FM дека јас реков дека Штипе културна провинција, па ми се налути и ми исклучи интернет. Не ми е јасно. Да, мислам дека тоа е проблемот. Тоа е клучот. Пази бе тоа нешто збориш, пази што збориш. Океј. Добро дојдовте сите на фреквенцијата на Универзитетското радио. Добро дојде за сите оние кои што не слушаат и гледаат во живо на Facebook. Ние денес ќе збориме за една многу интересна тема. Мислам дека веќе ја има тука некаде горе. Дали Штип е културна провинција? Многу интересна тема. Заради тоа што има опфаќа многу аспекти. Кога се подготвувавме цела седмица за оваа тема, дознавме прочем колку многу работи има да се зборуваат на ова дали Штип е културна провинција и колку многу работи се опфаќаат. Па од тоа колкави се буџетите, па до тоа што се има на културната понуда и знаеш што ми текна. Се исплашив дека ќе бидеме премногу сериозни. Па сега, мислам, не е и несериозна темата, ама ќе бидеме, ако ништо друго, корисни. Корисни? Барем, мислиш? Јас така мислам и ги поканувам сите кои што не гледат посебно на Facebook да ни пишуваат и да коментираат и тие, бидејќи јас за ова сум говорил на програмата на Угада FM и мислам дека имаме сериозен проблем со тоа што мислиме дека сме и со тоа што сме. Говорам за Штип како Штип. Со тоа што треба да бидеме, пак да не говорам. Меѓутоа, поголем е проблемот со тоа што мислиме дека сме и со тоа што сме. Затоа што... Мислам дека тој е проблем го имаат сите луѓе. Ама луѓето како луѓе, да. Ама со тоа дека Штип, нели, постојано си велиме, ние сме центар на истокот, ние сме... Ние па и Македонија центар на светот. Тоа е друга работа. Затоа можеме да дискутираме со некој друг, со некои други што ни пишуваат. Ама за ова, ние и дискутиравме, разговаравме со луѓе кои што се на некој начин вклучени во културниот живот на Штип. Ама јас како провокација за сите наши гледачи, например, ќе кажам, макар што тоа не е основниот момент дали сме културна провинција или не, ќе кажам дека, например, од завршувањето на летните одмори до сега, например, театарот во Штип имал 3 представи. Ниту една премиера, мислам, се подготвува веројатно премиера. 3 представи од едно гостување во Куманово, едно гостување во каде беше, во Виница, мислам. И сето тоа ми дава за право да говорам дека навистина е премалку. Имавме едно Штипско културно лето за нас кое што беше какво што беше со едноставно имавме само еден настан почетокот така погламурозен со настапот на Елена Голомеова и потоа го имаме многу луѓе кои што сега тука ти ги адресираше, да, имаме многу луѓе кои што се снимени, значи јас само ќе ги кажам и ќе ги најавам на почетокот, а во текот на оваа емисија ќе слушнеме, затоа што во текот на целата оваа седмица ние се подготвувавме интензивно, собиравме информации. Значи имаме Сања Арсовска која што е актерка Штипјанка, меѓутоа моментално живее во Скопје, па таа може да направи една паралела како Штип се развива на културен план. Тука можеш и Душица малку затоа што заврши драмска, ми се чини, во Скопје. Да, тренева. Нека пише. Нека ни пише. И нека дојде. Нека близко живе. Па, нека претрачи да оди. Викторија Кокушев, која што е председател на Советот на Млади на Обштина Штип и која што исто така е директно вклучена во активности поврзани со младите и така натаму. Никола Ристов, кој што го спомена ти, директорот на Центарот за култура, под чија надлежност е театарот. Троицки, Стојан Троицки. Стојан Троицки, некогашниот директор на Маквест, така човек е. Кој што е најзаслужен што Маквест бил нешто и што денеска останува да биде. Така е. И Иван Бојаджиски. Иван Бојаджиски, кој што е председател на Комисијата за култура при Обштина Штип. Вишна Шорова Ангелова, која што е... Екс-директор на Домот на младите. Екс-директор на Домот на младите и во јавен сектор и во невладен сектор како дел од активности кои што ги прави во поврзани со културата, така што мислам дека имаме многу снимки, така? Има доволно, мислам дека тие ќе кажат многу, меѓутоа, ајде,
Да подсетиме дека сме во етерот и на 91 МГц на Facebook. Нека пишуваат, баш ме интересира што мислат гледачите. Некој ќе каже, култура, чудо, големо, многу работи, други не се решени. Обично така говорат. Така, да. Ај, ги решивме се, па сега и културата да ја решиме. Да. Ама, сепак мислам дека Штип, како универзитетски град, Штип како град кој што преферира да биде центар на истокот, Штип кој што била првата опера, како беше, уште што немаме, што било прво кај нас, и сега да има таков еден културен живот кој што мислам дека е далеко од културен колапс. Па колапс може да се каже и провинција како што веќе јас реков. Се мислевме нели дали да биде Паланка, а, село. Не, не, страшко поздрав до тебе. Па... имам еден пријател кој што открива Паланка и јас кога оваа идејата за темата да кажеме на нашите слушатели дека дојде веднаш по завршувањето на минатата емисија. Кога седевме и се договаравме и реков нели да видиме ние што првично беше, како ми беше идејата? Што му фали, да биде темата, што му фали на Штип, за да не биде културна Паланка? И сега, зашто Паланка баш? Ама мислам дека ова со провинција повеќе одговара, никој да не се навреди, макар што ние сме многу чувствителни на тоа провинција. Кога Скопје неки ни речат провинција, колку се нервираме. Провинцијалци. Ау, колку се мислам дека се нервираме многу, без потреба. Но не е несериозна работата, мислам дека Штип заслужува многу квалитетна. Господели го овој видео живо на Facebook. Не сум, чекам, зборам. Сподели го. Океј, тоа е тоа прилика, значи дел ќе опфати ова, инаку интересно е тоа што сме во пресрет на студентска зала. Денеска се прават студентски, знаеш? Одиш? Среда. Одиш на студентски журки? Има фудбал после. Ја имам модено еднаш, мислиш? Не, јас мислам дека немам на времето сум одел, помина тоа. Не, помина не, тоа време, не, кога тоа ни одеше на студентски. Не ми е интересно сега. Не, не дека не ги знам песните што ги слушаат, туку. Не, сигурно ги знаеш, па тие се тие. Уште од тоа време. А туку работата е дека не можам да се снајдам баш таму. Многу е касно, јас треба да спијам. Не, да, не можам, ја изморен сум, утре на работа. Утре на работа. А и мислам дека кога е Лига на шампиони во прашање фудбал, јас. Зошто ги ставаат во среда? Кој знае, па ти одат во 11, дотогаш завршува Лига на шампиони. Да. Зошто Лига на шампиони дотогаш ќе заврши? Ај сега да бидеме малку некултурни. Може ли да бидам некултурен малку? Па не знам. Зависи колку ќе биеш некултурен. Ништо да им кажам две средби во текот од Лигата на шампиони кои што не гледаат. Бриж Монако 1-1, ПСВ Тоттенхем 1-2. Толку за фудбалот, само на крај. Кажуваш спортски резултат. Не, само да кажам. Чекай. Па Лига шампиони е. Ма започне? Па две се играат од 19 часот. Независно, како и да е. Ти не кажуваш ништо. Јас некако се изјаснувам, многу сум на тој став дека сме културна провинција. Апсолутно, не, јас го делам мислењето дека имаме недостаток на културна понуда, гле колку сум пофин, нели? У конструкција на речевицата. Кажи го бе малку за... имаше но бе недостаток на културна понуда. Не коментираат за спортски резултати, тоа ни ти се молам. Дека не треба да кажувам, така? Не, коментираат кој води, кој губи. Ако, ајде за културата малку. Да видиме, нека ни пишат која последна представа е гледале. Јас да. Реков, и што, како се задоволни од културната понуда, од разговорите... Не, знаеш што момент... највеќе ми иритира само. Јас те иритирам сега, ама не. Не, јас тебе може. Имавме забелешка дека се прекинуваме многу често, меѓу тоа, тоа е тоа. Сега да кажам, знаеш што највеќе ми најмногу ми иритира? Тоа што турбо фолкот, например, као музички правец, не знам што е, правец ли е, не ли е, е премногу застапен во јавноста. Музичка какафонија. Да, премногу е застапен од една страна, а од друга страна, со народни пари, повторно се финансира и се стимулира турбофолк. Ебе па стремелијата, колку абсолютно, имаше коментари? Абсолутно, не само сите овие јади сите што јади, ги имаат смоквија. Од смоквијади до питијади, до не знам што какви кромидијади. и сите тие се финансираат од народни пари. И интересно е тоа што на сите тие повторно звезди се турбофолкери, каде што се дека што се даваат големи пари. Најстрашно тоа минати пред една недела, која спомнав оваа тема на еден пријател мој музичар, вели интересен е концептот да токму тој концепт вели, тој тврди дека ако сите овие и јади финансираа многу повеќе македонски музичари, независно дали се алтернативни поп музичари или било какви,
Денес музиката ќе беше на многу по-високо ниво и ќе имаше малку по-квалитетна можеби понуда, за разлика од тоа тие стотици илјади евра изнесуваат во Србија на српски турбо фолк. И то многу, многу пари. Многу пари, многу, многу, многу по 50 илјади евра за една вечер. Сега има една друга работа. Знаеш ли што е тоа што најмногу кажуваат оние кои што го бранат тој концепт и ние после ќе збориме за култура. Велат, е, чекай, што сакаш ти со Дарио ли некој да пие пиво и да јаде пастрамајлија? Нема ништо бизнис во тоа. Па ите, така велат, дека сите пијат на овие Звезди Наца, Лукас и на не знам што. Ајде да ве прашам тебе и Саше, па и јас бев во една ситуација, кога одевте во Белград со студентите наши, што најмногу слушаа по пат? Бела циганка. Како се каше Бела циганка, да? Бела циганка. Е, и ние очекуваме. Мислав дека ми се стопи дел од мозокот тие три дена. Ти се забележуваш, да, кога се врати од тика. Стопи, значи немав дел од ова парче, ми фалеше тука. Не, независно, значи... Лоботомија. Не, ние имаме многу снимки, ќе треба да ги пуштиме, а пред тоа морам да кажам една работа. Значи, има тука, и во разговорите ќе се слушни, имаме ние проблем, на неколку нивоа е проблемот. Прво, нема понуда добра, меѓутоа, мислам дека со долги години дилетанти во културата, има и дилетанти во културата. Има некои на Макфеско што се дилетанти страшни. Каде ги сакаш ги има? Има некои што мислат дека многу знаат. И да ти кажам, мислам дека со многу погрешните... Многу погрешните водења на културните настани, погрешната понуда, ние го намаливме на нивото на очекувања и стандардите кои што ги очекуваат, кои што ги очекува публиката. И мислам дека создадовме публика која што е под нивото кој што треба да биде. Апсолутно. Јас сега би сакал да ги слушнам и мислењата на младите луѓе. Ајде видиме, јас не, има некој што не сум ги слушнал. Да, би сакал да ги слушнам и мислењата на младите луѓе кои што моментално се на Facebook да ни коментираат што она, дали навистина тие сакаат да слушаат турбо фолк. Дали тоа го сака, дали мисла дека не може да се направи поинаква манифестација од турбофолкерска манифестација. Имаме поздрав од неколку наши колеги, Ристе не поздравува, со Видан си коментираат дали е добро или не е добра емисијата. Мислам дека ја очекуваме вашите коментари. Јас само сакам да кажам дека од оваа емисија имате можност, ако некој изрази желба да се вклучи во емисијата, би можеле да направиме да го вклучиме во живо, би можеле да го вклучиме преку Skype. Угада FM, Универзитетско радио, додадете го на Skype, за да можете, ако некој има да каже нешто, е, ние од оваа емисија ќе се потрудиме, ако некој сака да го вклучиме, зашто не? Се обидуваме секојаш, отворени сме за мислења, за сега наједноставно. Независно дали слушате ли било кој? Колега, слушате некој што е, што сака да каже нешто друго, некој може би сега од театарот ке рече, чекајте, ни па сме имале повеќе представи, нека ми каже. Јас знам, еднаш коментирав на Facebook за тоа дека нема представи доволно, дека се прават само тие што ќе ги финансира државата. Коментирам што да правам. И знам дека една вработена во театарот ми прокоментира нешто што беше, не сум сигурен, нека прокоментира и сега. Дека не ги знам состојбите за да кажам и така натаму. Но, да се држим и до тоа, дека јас не ги знам состојбите. Јас имам право како... Како не ги знам? Не имам право и да не ги знам. Најобичен... граѓанин на Штип кој што сака да следи културни настани има право да каже дека нешто му недостасува. Апсолутно. Да. Одиме да видиме прво со што ќе одиме, Игор, да видиме ова. Одиме со првата снимка, може? Ова, може. Ова USB-то мое, значи, било. Сања, Сања Арсовска е прва. Од сите овие ги прашавме, сите овие културни работници, така да кажам, ги прашавме што тие мислат, дали Штип е културна провинција. Да ја слушнеме најпрво Сања Арсовска. Дали Штип е културна провинција? И сега ти претпоставувам дека можеш да ја видиш таа паралела од која си била помлада до сега. Дали е културна провинција? Дека ограничена по прашање на културни содржини, да, е ограничена. Тоа исто не значи дека поголемиот избор на културни содржини значи поголем квалитет и културна метропола. Зборувам за она што го има во Скопје. На различни места може да се најдат различни, како се вика, пристапи во однос на тоа што е култура, така што не би ограничила дека Штип е провинцијска култура, туку би рекла дека Македонија е една провинцијска култура. Културна провинција, пардон. Дали инфраструктурата ја прави култура? Не,
Не. Што ја прави? Не во никој случај. Ја прават идеите. Ја прават идеите. Мора да си има многу јасна идеја за тоа каква култура сакаме да градиме. И исклучително идеите. Луѓе за реализација. Има простор, има значи инфраструктурна се, логистика постои, али едноставно фали, фалат идеите и фалат, како се вика? Луѓето? Да, ресурсите, да. Човечката рака. Ете, што вели Сања, фали идеја, фали ресурс, фалат човечки ресурси, фали човечка рака за да ова да биде добро. Не е до објектите. Тоа дека не е до објектите, не е, меѓутоа мислам дека еден момент а вели фалат идеи. Јас мислам дека имаш добри идеи. Јас сум идеален. Идеален бе. Саше, значи, сакам да кажам, идеи, мислам дека имаат многу луѓе идеи, не знам зошто не ги реализират. Мислам дека менаджирањето многу е важно за да се реализираат идеите. Се согласувам дека недостасуваат идеи. Може би треба малку повеќе идеи, ама може би токму пак и во таквите институции, бидејќи ние дојдевме до тоа, културните институции да бидат најчесто зависни од финансирањето од државата. Да, и таму некоја демотивација настанува. Да, има и во снимките зборуваме дали парите решаваат културата, дали со пари, колку пари им фали за да се реши и така натаму. Иван Дуковски ни коментира на Facebook, вели за прашањето дали културата, дали Штип е културна провинција, одговорот е целосно големо да. Град со неколку илјади студенти треба да добие државна награда за културна провинција. И може се доделува таква награда. Може. Ти си културен сељак, ти си културен сељак. Културен сељак на годината. Може, и вие вели понатаму, но исто така и турбо фолкот е култура. Голем дел е и од вкусот на младите. Веројатно повеќе го сакаат кичот и турбо фолкот, па тука има повеќе избор. Од друга страна, ова е и проблем на институциите и самите раководители на истите. Исто овде е вкусот и она што го нудат и од што профитираат самите собственици на локалите. Добро, тоа го спомнавме дека тоа е тоа. Темата е за пиво муабет со градоначалниците, директорите и сличните предпоставени лица. Ке се сретнеме да на пиво муабет. И муабет, односно видам повторни коментари, Игор и Тони, ке се сложите дека е потребно раздвижување на културната сцена во Штип, ама ја би да поразговараме за ова. Јас согласувам дека потребно е раздвижување на културната сцена. Ова за мотивирањето, само да кажам, една интересна работа. Знам дека толку ретко се одлучуваат вработените во културните институции да направат нешто сами, без да биде тоа исфинансирано од државата или не знам каде. Еднаш имаше во Штип случај пред неколку години, кога актерите кои што не беа ставани во одредени представи, сметаа дека се на некој начин игнорирани, сами се решија и направија една представа. Направија представа, се решија. Тоа беше еден редок, многу редок случај. Имаме, мислам, дека и други кои што ги имаме на темата, дали Штип културна провинција. Христина не коментира зошто го користите токму културна провинција, зошто мора провинција да биде си синоним за некултура. Ти кажав дека сноу се мислевме кој збор да го употребиме, паланка исто така не би требало да биде синоним за некултура, село не би требало да биде синоним за некултура. Никако. Па некако одлучивме затоа што Штип се смета као демек културно, ова, како се вика, центар. Ние на... се сметаме, не? Да, се сметаме. И демек, дали сме центар или сме провинција. Како беше? И посебна салама со 200 лајка ќе мисли дека е пршута. Така ли е? Ебе, ние сме во таква ситуација, Штип. Мислиме, ние сме со 200 лајка. Ние, вака, јас мислам, Игор, сега не би било лошо да одиме да видиме за овој дел што мислат дали сме провинција и Викторија Кокушев, Никола Ристов и Вишна Шорова. Не би било лошо. Ма вака одат, Викторија, Никола, Патруицки. Да. Не, добро, Викторија и Никола прво да ги слушаме. Мислам, двајцата, Саше. Значи, Викторија Кокушев и Никола Ристов. Да ги само најавам, Викторија Кокушев е председател на Советот на Млади на Обштина Штип, а Никола Ристов е директор на Центарот за култура, кој што ги опфаќа Центарот за култура и театарот. И најинтересно, значи, неговиот мандат е некаде, мислам дека е при крај, имаше конкурс и никој не се јавува, ако не се лажа. Тоа е па друга приказна. И тоа приказ. Е интересна приказна. Ајде, Саши, ги слушаме Викторија и Никола. Нас темата не е дали Штип е културна провинција. Па не сметам дека Штип представува културна провинција, бидејќи веќе во изминатата година дена можеме да забележиме дека се тргна некаква мртва точка, имаме доволен број на
културни настани, но сепак сметам дека може би многу повеќе. Така да ние како Совет на млади секогаш ги повикуваме и активираме младите кога станува збор за културни настани и за културни иницијативи, од било каква помош, значи и пружаме, им даваме, дали тоа е за користење на простори, за информирање на сите останати млади. Така да мислам дека се движиме во некоја напредна точка. Штип, дали е културна провинција, Штип се бори со тоа да не биде културна провинција. И таа борба е немилосредна и е многу тешка и многу напорна. Но мора да продолжи да се бори. Значи, самите создавање на културни вредности во нашиот град, не мислам дека се на ниво на кое што треба да бидат реално. Но ако ги земеме сите фактори кои што влијаат врз тоа, мислам дека добро е што има луѓе што навистина сакат да творат и што навистина се борат да творат и да направат нешто за да се подигне целото ниво на култура. Ние сме, така да кажам, затворени од многу аспекти. Дали се финансиски, дали се со кадар, дали се со функционалноста на самите институции, со техничките можности на тие сами институции, бидејќи тие имаат потенцијал да раснат, но треба многу да се вложи. Ете, треба многу да се вложи, има потенцијал да растат, вели директорот на Центарот за култура. Од друга страна пак Викторија не се согласува дека Штипе, како се вика? Културна провинција. Ага. Види, јас разбирам секакво мислење, почитувам. Мислам дека е во ред и да размислуваме секако, но сепак е прашање за мене. Јас го споменувам театарот, не е само театарот, воопшто и сите други институции кои што се задолжени за културата. Домот на културата. Домот на културата во Штип во моментов знам дека, значи јас ќе се сетам на времења во кој што имало драмски секции, не знам, драмски студија. Да, имаше и во ова како се вика. Дом на млади. Во домот на млади, да, а и домот на млади да не збориме дека домот на млади во последните години е предмет на тоа како ќе е офарбан. Да, само со тоа се занимаваат. Да, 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 да. И така да, сакам да кажам за Домот на културата. Домот на културата во моментов, мислам дека повеќе издава простор за некои там, културно-уметнички друштва да имаат проби, да имаат не знам што. Така да, многу ми е чудна таа ситуација. Што е функцијата на Домот на културата? И да забележиме една друга работа. Во Домот на културата неодамна беше проекцијата на филмот Ругање со Исус, така беше некако. Се најавува дека ќе дое Тарик Филипович и толку ние долги години не сме виделе нешто така по-сериозно или да се работи. И се добива впечаток дека постои само за да постои и да се вика Центар за култура или Дом на култура. Е, јас баш ќе проверам дали имаат активност некоја. Да видиме дали имаат активност некоја, но да видиме што ни пишуваат. Некој ни пишува нешто. Некој ни пишува нешто, дека нема да не дружи. Да, дека, аха, добро, јас погрешно сум со свата што сака да ни каже. Да. Значи, додиме со следната снимка, ја мислам, така? Да, видиме, ја мислам дека не остана уште една снимка, кој што говореше за тоа. Троицки. Добро, да, Троицки, Стојан Троицки, морам да кажеме, да. Морам да кажам дека човек кој што е најзаслужен што постои Маквез за Штип. И дека што е на тоа ниво, да. Дека во него, не, што е на тоа ниво, беше не е, на тоа ниво. Што беше на едно ниво, да, а има некои други што се заслужи што сега е на одредено ниво, или не ниво, колку некои да се лути, ајде, да видиме. Да се подсетим, од последните години јас ја паметам Тажна љубов, среќна песна, ја паметам Александра, како беше од Струмица, пред две години што победи, ама и не толку, и толку. А ако ги подсетам на многу, многу и ден денеска ги слушаат и Кичо Слабинац и Хелена Благне... Ма ти не одиш не на Макфест, бе, Тони. Оваа година не одев, точно. Не одеш. Не одев оваа година на Макфест, затоа што мислам дека не да се свати како критика. Слушам малку вода. Не да се свати како критика, туку да се свати дека сепак Макфест е препознатлив. Како што каже и Троицки во делот, кој што нема да го пуштиме сега, ќе остане за Макфест во некоја друга ситуација. Значи, Макфест, кој ќе слушнеш песна од Макфест, треба веднаш да е препознатлива. Не се веќе препознатливи, го нема тоа. Но, да видиме, мислам дека човек како Стојан Троицки вреди да се слушне. Те коментираат на Фейсбук, вели, Тони, не се само актерите, има многу ентузијасти кои сакаат да работат во различни полиња, кои со театар, кои со музика, кои со... Проблемите се други, вели. Ке се согласам. Се согласувам, нека пише кои се проблемите. Стојан Троицки,
за тоа каква е ситуацијата и што би требало да се прави. Да го слушнеме Стојан Троицки. Па знаеш, провокативно е прашањето. Со оглед имајќи у предвид што се ние поминаме и што имаме прилика да видиме како Штип, не само да видиме и да сработиме како култура, поштовајќи театар, домна култура, библиотека и другите, па и Сдружениот труд и независните сдруженија на граѓани у тоа време. Бога ми, Штип беше еден од центрите на култура во Македонија. Не знам што се случи. За жал, денеска не можеме да изнесеме таква констатација дека Штип представува некој центар за култура. Се е некако у некакви аптекарски дози. Имаме театар кој прави 3 премиери у годината, за разлика едно време правеше 10 премиери. Реши си без репризи, редовно? По 10 репризи се одржава. Сдружениот труд у тоа време листопанството Штипско го подржаваше, вработени беше пуни театри, препладне, потладне. Така, на некој начин вриеше. Во дома на културата се случува XX активности. Што фали за да не бидеме провинција? Веројатно некоја темелна реконструкција или реорганизација на система на културата во Штип. И се зависи од првите луѓе, односно од менеджерите кои ја менеджират културата. Многу е важно луѓето што е водат културата како и секаде. Тај првиот човек или менеджерот да биде релевантна личност, да знае. Пази, имавме Штипско културно лето кое беше у рамките на Дома на културата и функционираше беспреконно. По цело лето. Сега никој не знае кога се одржува и што се случува. Аматеризам, дилетантизам до крајности. Знаеш, просто да ти е така да идеш шок и видеш, нема никаква понуда. И сета таа некоја работа се пренесе на ниво на локалната самоуправа и ојде у општината. Маквес, кој беше независна организација, самостојна и тераше работата, добро, отиде у рамките од 2010 година, отиде у рамките на општина Штип. Што е он сега? Каков правен субјектет е? Што е он? Никој не знае. А се одржува. Добро е што се одржува. Значи, театарот, слушам се, бидејќи сум член на управниот одбор на Центар за култура, па ги знам малку посериозно состојбите. Така да е некако замрсена работата и треба некој навистина чудотворец да ја размрсе таа работа со помош на локалните власти, разбира се, и евентуално Министерство за култура, да се тргне таа бирократска рака врз културата во Штип, за да можат менеджерите послободно и по самоиницијативно да ја решават работа. 2-3 секунди, мислам. Мислам дека нема веќе ни секунди, заврши снимката, а мислам дека беше многу интересно, суштински кажа. Да, Стојан Троицки има добри познавања од областта на културата, особено македонската музика, не ли? Македонската музика, јас и денеска му реков и него, и драго ми е што истото што му го кажав денеска, Григор Копров му го кажа. Што беше? Значи, јас му кажав и тврдам дека било кој да го организира Макфест во Штип, треба да му каже на Троицки само да седи и да се вртка таму во пресалата околу пајачите и ваму таму. Само да биде таму. Само да биде таму ќе биде доволно. Да биде присутен, и ми кажа, истото му го кажал и Григор Копров ова година, ти треба вели да бидеш тука и ваму таму. Е, сега за волја на вистината му понудиле билети, му се јавиле. Билети? Да, за да седи во публиката. Мислам дека добро, тоа е во ред, но мислам, јас поинаку мислам, треба да биде таму. Значи луѓето кои што нешто значат за културата во Штип треба да бидат присутни таму кај што најмногу дали. Например, додека беше жив Алеко Протогеров, ти Игор може би не го паметиш. Не го Саше паметиш. Може би, е, Саше знае. Алеко Протогеров е доајен на Штипското глумиште, како сакаш. Саше по други линии го памети, сигурно. Алеко Протогеров, знаеш како викаше, тоа од Струмица потекло, знаеш како викаше? Таатаро. Таатаро у Штип. Таатаро.
И имам разговарано и со него лично, исто споделуваше, беше разочаран на некои состави во театарот, но човек кој што многу има дадено за театарот и исто и мислам, ако додека бил жив требало постојано да биде во театарот, Стојан Трудски треба да биде на Маквест и реди за други луѓе кои што придонеле за нешто треба да бидат таму, да не бидат тргнати. Исто како еве да ти кажам споредба да направам ако сакаш, Раул во Реал Мадрид кога не дозволија да остане да отиде да игра на друго место, заврши кариера, не го оставија во клубот. Mm-hmm. Тоа е недозволиво. Mm-hmm. Тоа е недозволиво за мене. Значи, луѓето треба да се чуваат, посебно они кои што придонесуваат. Овие новите, еве убаво пишал, не знам кој пишал, но да, во право е, сакаме да се докажуваме и на други места, но не е таму проблем, да видиме. Зависи. Да, сака да потенцира дека може би проблем има и во смисла на политика, проблем има и во смисла на менаџирање, меѓутоа овој Троицки потенцираше неколку клучни аспекти дека има многу дилетантизам, има непрофесионализам на клучните позиции во областта на културата и тоа е навистина многу многу значајно, затоа што вистина се ставаат луѓе кои што немаат апсолутно никаква врска со тоа. И од една страна тие можеби сакаат да направат, знаеш тоа, патот до пеколот е поплочен со добри намери. Намерата да, е добра. Желба имаме, желба имаат голема, меѓутоа реализацијата некако им недостасува. И предпоставувам дека заради тоа ние денеска имаме постојано и само турбо фолк култура, да речам. И во областта на другите работи. Иако, иако можам да кажам дека не знам дали слушнавме тој дел од изјавата на Никола Ристов, меѓутоа ќе слушнаме малку поодсна која вели дека интересна споредба прави дека публиката сака сензации, дека публиката сака нешто така малку сензационално за да може да дојде да гледа, не сака она класична уметност, па сака да биде добро испромовирано, па да го има на социјални мрежи и така натаму и така натаму, што и држи вода, затоа што и концептот на култура се промени во изминатиот период. Тоа да, тоа се промени концептот на култура. Та не зборам па за кино. Ама немој за кино, немој да збориш, ти си тој кој одеше во Кавадарци да го гледаш. Одам на секаде. Star Wars, да, оде во Кавадарци да го гледам, одам во Скопје да гледам филм. Има една голема вистина. Дома гледам. Има една голема вистина, мислам дека неа кажа во оваа изјава, не знам дали ќе пуштиме таа изјава, Троицки вели колку само сцени имаш ти неискористени. Што се случува? Го има овој мултимедијален центар овде кај нас. Тука, да. Го има мултимедијален центар на на општината. Го има домот на културата. Јас стварно не знам што се случува со тој мултимедијален центар на општината. Има ли воопшто таму еден ивент дали има? Не знам, не сум забележан. Знам дека имаше партиски настани. Друго не знам. Тоа се некултурни. Да не говорам за тоа дека културата, ако сака да се доближи, јас ќе се сетам на Штипски културни лета, на кој што имаше представи кои што гостува на отворено, кај без истенот, на отворено, не знам, во паркот. Значи, да се доближи до обичен минувач, ке помине и ке погледне. И само да кажам, кога говорев за театарот, Мене ме нервира на пример што во театарот нема репертуар редовен, што нема во неделата 2-3 представи. Еве, јас си отворив фан страничката на Народен театар Штип. Да, убаво. Убаво што сам ја отворил, нели? Убаво, баш фино можеш да видиш дека сега ќе има една представа. Да, не, има последниот пост им од 18 октомври. Дека на кој октомври? 20-ти кој? Дека на 18-ти ќе има толку представа Амадеус. Добро, пред тоа пак најава за 18-ти. Пак најава за 18-ти на 15-ти. Mm-hmm. Па на 11-ти имаат Умри машки во денови на комедија во Кумано, нешто да, снимано со мобилен телефон. Токму така. Немаат редовен репертуар. Тоа е значи, тоа го заклучивме, така? Јас нема, сега сакам да знам, например, идната недела дека има во вторник Умри машки, во четврток Амадеус, во сабота не знам што, тоа го немаме. Само морам да им признам една друга работа, дека го имаат подигнато квалитетот на представите. Тоа е навистина добро. Mm-hmm. Тоа е добро, реално одлично во тој поглед, но треба малку повеќе редовност да се знае вака ова како инцидентно му доаѓа мене. Абсолютно. Јас имам разговарано токму со Никола Ристов на оваа тема во емисија на еден друг медиум, во кој што тоа објаснуваше и зошто е тоа така. Секогаш има објаснување за се, јас не велам дека нема. Ама, мислам дека на тој начин нема ние да дојдеме до нешто добро и да имаме
некоја ситуација на нешто поквалитетно. За жал, да не испадне дека само критикуваме, сакам да кажам дека секогаш некој има оправдување. Ама ако не се лажам, на дело Штипјани ќе кажат слободно дека во театарот има актери кои што не стапнале на сцената по десетина години. Тоа мислам Саше дека го говорат многу, нели? По десетина години сега, не стапна на сцена. Не, немаш интеракција со мене, ти се занимавам со мобилен телефон. Да, ако игри си малко, игри си малко. Тоа одиме во живо на Инстаграм, сакам да тоа е добро, поздрав до сите кои што и на Инстаграм не гледаат, нека отидат и на Фейсбук, нека не гледаат. Ова е не ноќна програма на Угода FM. Уште колку имаме? 20 и 36. Имаме уште многу снимки. Имаме многу снимки. Пак, ако некој има спротивно мислење од моето, на Инстаграм ако некој сака да не гледа, ќе може да види делови кои што не се гледаат на камерата, на пример, ќе може да го види Саше. Да. И мални рачи. Се радам дека имаме уште еден коментар пред да слушнеме снимката. И тоа добар, ми се допаѓа, ајде да видиме. Отвиден ли коментарот? Да. Ебе. Вели се дека се форсираат луѓе кои се без љубов за култура или без било какво познавање во областта на културата, им се дава привилегија да носат одлуки кои не одат во корист на културата, ние нема да имаме реално добар настан, проекција, концерт или театар. Тоа е тоа, впрочем, што го зборевме и предмалку, дека некомпетентни, несоодветни луѓе се стават на несоодветни, на некои позиции. Денеска, баш кога споменав на еден, не се сеќам со кој разговарав на оваа тема, му реков дека ќе збориме за ова, вели, па што сакаш за Гринфест ни го кина и така на. И тоа беше еден интересен фестивал. А кој го кина тоа? Не знам, престана да постои. Джез фестивал имаше видан, може би на тоа мисли. Да. Но таму имаше и моменти на тоа, какво било барањето ваму таму. Тука и моментот да, тоа како се распределуваат средствата, како беше 160.000 евра да. Во општината, од нив најмногу за пастрамлијата и за Макфест и толку. Ама пак ќе кажам, во Штип имаме вака, како беше? Штип дава 150.000 евра во културата. Да. Штип дава 200 или не знам колку илјади евра за спортот за Брегалница. Значи, резултати дупло. Ни таму ни таму. Остај што е дупло. А како остај што е дупло? Добро е, ајде да речеме. Проблемот знаеш кој е според мене? Тоа што не треба, јас и ти, ако си ти градоначалник или јас, ако сум градоначалник, јас ќе гласам да речеме, или да, не знам да одлучувам. И ако издвојува општината пари, нема потреба јас да кажувам некој што е таму вработен во општината, затоа што јас така, мислам, оди ти во Брегалници, иако нема појма од фудбал. Или оди ти културата тера, иако немам појма од култура. Сега мене да ме стават Макфест да го водам, нема шанса. Значи, треба да се размисли да не мора да биде тоа решение кое што би било политичко, да не мора да биде решение кое што ти му одговара партиско, да. Туку да ги пронедеш луѓето. Денес како се разделивме со Троицки, вели, Тони, знаеш што беше ситуација? Јас имам вели добар тим. Да, на времето. И јас му реков, ама ти си го бирал тимот. Ти си го оформил тимот. Не некој друг да ти го оформи. Немаш така тим. Но ново интересно што... Видан, ќе зборуваме после. Ако сакаш, одиме од овде, некаде ќе гледаме футбол и ќе зборуваме и за барањето. Ново интересно што со сите што зборувавме, сите имаат интерес, сите сакаат културата да се подобри. И као сите се согласуваат дека ова што го имаме како културна понуда не е добро. Не е добро, да. Нема некој да каже дека е добро. Много интересно се тоа. Сите се согласуваме дека не е добро, ама никој ништо не прави да го подобри, така? Тоа е тоа. Ја не ги обвинувам, некој коментираше за овие приватни, како се вика, добро Саши. За приватни што? Приватни кафичи што си пуштаат турбофолк. Не ги обвинувам. Нивни избор. Не ги обвинувам затоа што, како се вика, тоа им е да го исклучам само лайв стримот. Тоа им е најпрофитабилно, така? Да. Од тоа си земаат пари и си уживаат во парите. А меѓу тоа, луѓето мислам дека нема друга понуда за да можат да гледаат нешто друго. Докај дојдовме, ајде да видиме. Мислам дека... Да, мислам дека е време... Да, и уште 20 минути ја. Иван Бојаджиски, не го пуштивме со тоа, дали... А, ни центар сега, провинција Вишна, останува. Вишна Шорова Ангелова ни е на ред, број 5. Дали Штип е провинција? Дали Штип е провинција и таа одговара на тоа прашање. Не би рекла така, повеќе би рекла дека во Штип има културни настани, меѓутоа поради малата посетеност, најчесто раководителите на институциите кои што ги организираат настаните, па дури и невладините организации, дури и општината, со текот на времето се демотивираат при организација на таквите настани и од тие причини може би се намалува бројот на културни настани во нашиот град, кое што, како вие што кажавте, станува културна паланка, меѓутоа од аспект на посетеност. Може би и самите институции не ги препознаваат потребите на граѓаните, па затоа и посетеността е многу мала.
Меѓутоа, не би се согласила дека е културна паланка, заради тоа што ова е град во кој што имаме и музичка академија, и музичко училиште, имаме сите институции на сите нивоа од областта на културата, имаме универзитет, што значи дека овде имаме една критична маса која што може да препознае култура, меѓутоа треба можеби да се размислиме што институциите ги пласираат на публиката, па таа да доаѓа почесто да ги посетува. Да, ова е добро, добра на крајот констатација, што институциите ги пласираат на публиката? Но, токму, ништо, нели? Па, што ги пласираат? Не знам, значи, ние не можеме да обвиниме публиката. Јас мислам дека не можеме да обвиниме публиката. Дури, јас се нервирам понекош кој ќе рече некој дека 100 денари му е многу за представа, искрено. Многу се нервирам. Мислам дека тоа е лошот, сепак за некој работи вреди да се плати. Не ни пречи да дојдат аудиција, не аудиција, како беа тие курсаджи и да платиме 500 денари на пример. Не ни пречи да дојде некој стендап Бојан Велески, кога беше? Заврши ли тоа? Заврши од Дома на младите. Независно, сакам да кажам, ќе дојдат курсаджи кои што беа, ќе дојдат тепачки за карти и не 500.000 ќе даат. Тоа е промоција. Промоција? Добро, промоција. Луѓето си гледат само дали е сензационално. Одиме со следната снимка. Иван Бојаджиски. Што тој мисли? Инаку Иван Бојаджиски е советник во Општина Штип и председател на Комисијата за култура. Тело кое што, да речам, има влијание во одлуките, не целосно, не единствено, меѓутоа има влијание. Ајде да го слушнеме. Штип не е културен центар, не е културна провинција, Штип е нешто на средината и ако треба да биде регионален културен центар во источниот регион и треба да биде еден од трите града, покрај Скопје и Битола, разбира се, во кој што културата ќе има некаков приоритет, по кој што овој град ќе се познава помеѓу другото и со своите културни вредности кои што ќе ги пружи на граѓаните. Не е ни центар, ни провинција. Која е таа средина и дали на Штип му одговара средина? Па не, тоа е, работите не стојат добро во културата, тоа сакам да го кажам. Ние имаме многу културни институции со најмалку култура во историјата на моето паметење и тоа е работа тоа која мора да се промени. Значи, Штип е од секогаш бил град со високи стандарди во областта на културата. Вие знаете дека Штип беше и првиот град на култура во Независна Република Македонија во 2004 година. Тоа не беше случајно. Тај статус градот го доби благодарение на тоа што и претходно го имал во својата културна филозофија, во својата културна матрица. Еве, слушнафе, значи ни средина, ни односно ни провинција. Село, ни град. Е, добро. Јас значи сакам да го снимам Бојаджиски не толку затоа што е како беше, не толку затоа што е председател на комисијата за култура, туку затоа што има следено, има искуство за себе, да. Слично како и Троицки. Ние имавме, значи работата јас не толку. Имавме ние можности, сакав да го снимам и Кацаров, сакав да го снимам и Гаврилов Симе, имаат сите своје мислење, ама прекратка ни ова емисија, предкратка е терминот и затоа сакавме да опфатиме колку можеме. Јас само пак кажувам, од некои што ме слушаат и не гледаат, ако некој мисли поинако, ако мисли дека Штипско културно лето беше добро, ако мисли дека Макфест е навистина добар вака, нека ни пише, јас се согласувам. И најмалку од се сакам да се сваќа, нека ние сакаме сега да продаваме ум, да велиме дека нема продавање на ум. Има само мислење дали Штип заслужува повеќе од културата или не. Да, да. А јас мислам дека заслужува не само, сега нели сите ние прво кој ќе се каже, е универзитетски град, па зашто не? Не, туку едноставно претендираме да бидеме некаков центар културен, центар општо на истокот и да немаме толку добри настани еднаш во годината да гостуваме во Хармонија. Кино немаме. Ајде да слушнеме Никола Ристов, како се вика, директор на Центарот за култура, зборува за публиката. Кој фактор е публиката исто така во креирање на културата? Ово интересно, ајде да видиме. Текот на моево работење инсистирам цело време да промовирам наши штипски културни работници. И еве, еден од примерите беше Уставот на Република Хрватска, го донесовме бесплатно, каде што имавме околу 60 на 70 луѓе посетено.
Имавме еден концерт, Густавот игра Јелена Јованова, тоа беше еден од мотивите. Имавме концерт на квартет, мислам дека беше дувачки, од филхармонија, кој што перфектно отсвира. Го направивме како мала камерна изведба, каде што свири наш исто музичар Ване Арев, каде што имавме едва и десетина луѓе посетеност. Од друга страна, во филмот кој што игра Евтим Трајчов, Ругање на Христос, заради целата политичка ситуација што случи со тој филм, имаше продадено над 600 карти. Значи, од мој аспект, гледање на целата ситуација, нашиот народ некако повеќе се пали на сензационализм. Да, на сензација, на баш би рекол так, тие вредности кои што мора да најдеме начин да ги надминеме и мора да се бориме да ги надминуваме. Е, мораш, мора. Гледаш? Ама што е проблемот? Као, вели дека публиката не разбира култура. Сега вака меѓу нас кажам. Да, ма сега ќе слушнеме прво Вишна, ќе слушнеме на пример за тоа дали има публика, а потоа може да ги врзеш Саше ако сакаш две снимки Вишна Шорова и Троицки за публиката. Да, овие се тука така срочени да, за да. Сегментот за публика зборуваат, значи дали публиката не почитува културни настани. Да. Еве спомена неколку настани кај што вели имавме прекрасен концерт од 30 луѓе. Многу често се случува и ние овде да имаме некој настан. Слабо да, ја. Слабо да. Треба да, и промоција. Да. Има една работа, не знам, една снимка од Бојаджиски не ставиш. Под дома да има. Една работа. Една работа интересна, може би ќе ја слушнеме. Ајде, за уште на концерт. Не, имаме друг момент, ние е многу интересен тука. Мислам дека како ги третираат телевизиите и радијата културните настани, изложби, не знам, концерти? Или ќе објави или нема да објави. Па трето нема. Ама најчесто не објавува. Најчесто, значи, како многу поп, 80% на нешто друго, ниту пак да се каже, не се третира добро. Значи, апсолутно мислам дека нема третман и голем удел имаат и медиумите во село. Се надам дека ние на ваков начин провоцираме нешто барем такво. Саше, мислам дека можеме, бидејќи времето... Да, има, добра, после ќе прочитаме коментарите. Одиме, да, се очекај, која... Значи снимка број 8 и снимка број 9, Вишна Шорова така и Троицки. Зборуваат за публиката. Многу интересно е. Да, јас Троицки го прашав буквално дали ние го намаливме на нивото кое што го очекува публиката, дали направивме публика која што не очекува некои високи стандарди. И ќе го слушнеме неговото мислење, но прво ја слушаме Вишна Шорова, нели? Сметате ли дека решението е во квантитет или квалитет на културни содржини? Затоа што кажа дека и од квантитет немаме може би многу. Па, може би двете работи се поврзани. Доколку имаме поголем број на културни настани, граѓаните ќе почнат да доаѓаат и ќе се создаде некаква навика, па на тој начин ќе почнат да барат и поквалитетни настани. Значи, според мене овие две работи се поврзани и се надополнуваат, така да може треба да работиме и на двата аспекти за да го постигнеме тоа што сакаме да го постигнеме, да постигнеме крајната цел, а тоа е да имаме високо развиена свест за култура и посетеност на културните настани, меѓутоа и луѓе кои што ја препознаваат квалитетната култура. Мислам дека, ако добро се сеќавам, кога бевте директорка на Домот на младите, почнавте со некои секции, различни културни секции. Имаше ли интерес од страна на младите? Имаше интерес. Се надевам дека таа традиција ќе продолжи и понатаму. Значи, најголем беше интересот за посета на драмско студио. Меѓутоа имаше интерес и за класичен балет, нешто кое што во нашиот град одамна не сме го виделе. Доаѓа голем број на деца кои што создава културни продукти. Штип секогаш имал добра публика. Јас имам високо мислење на штипската публика. Има сенс, има... Ево, овие представи што беа оваа година, неколку представи... Посетени беа точно. Апсолутно беа. Само фали малку повеќе да ги има. Малку и репризи, и редовен репертуар. И репертуарска политика треба да се воде. Домашни автори, домашни драми, домашно ово, домашно ово. Малку класика, малку модерно, малку ова. Така да Штип не оскудеват публика. Да речеме, една генерација замина која ја хранеше културата, односно се хранеше со културата во Штип, дојдам младите, ама гледам и младите не се, уопште наивни, тачно знаат децата,
zna što je vredno, što je to, što je kvalitet. No, fali nekakve inicijative, fali, da rečem, kulturna ponuda. Ima me nekoliko sceni vo Štip, i to dobri sceni. Ima me go doma na mladite, jedna scena. Ima me go doma na kulturate, druga scena. Ima me go ugade gore centar, što je bivši pioner. Multimedijalni, da? Multimedijalni. I drugi od i novi o multimedijalni. Znači, 5-6 sceni ima, a ništa ne se slušava na njih. Ja mu vikam, mnogo je visoko kamerata. Brzo, završuje snimkata. Završuje snimkata. Eve, mislim da ka bi interesnije ove. Stoma u glava me snima. E, čekaj da pročitam nekoliko komentarija. Ti za frizurata li si zapravo, se kjeva? Ja prave frizurata. Mačno je, mačno je, ergenski od život je mačen, ej. On vidi go i sad će si ima napravio. Težak je frajarski od život. Slušaj se, veli... Пастрамалијада, секој ден имаше турбо фолк. Точно. На страна тоа, никогаш младите немаат избор освен да одат на турбо фолк. Среда нема ништо друго освен турбо фолк. Сакал некил, ако сакаш да излезеш, одиш во дискотека и таму има турбо, ако сакаш да продолжиш, немаш друго место и ќе одиш таму. Излез од овој од овој град. Не знам ова, него разбирам, треба се да има, а не да се ограничуваат. Апсолутно се согласувам. Видам Лазаров, Марија го коментира тоа. Троицки е во право, има публика, ама некој не се грижи за целата ситуација. Добро, Игор, одиме натам. Одиме со една пријателка што ми коментира на Инстаграм, вика, нема луѓе за културни настани во Штип. Пример, 200 денари се многу за филм, но не се многу за Саша Ковачевич. Е, така, Иван Тасевски... Требаше да пуштиме нешто од Саша Ковачевич. Ти за... Кире ми пишал мејл дека ми фали музика, може требаше нешто Саша Ковачевич да пуштиме. Тешко. Многу тешко. Може само сега пред да завршим јас да наместам 2-3 песни кои што мислам дека добро ќе дојдат. Немој само Саша Ковачевич. Не Ковачевич. Иван Тасевски. Ја мислам дека овие слушал ќе ми се расипат од Саша. Ќе експлодираш. Иван Тасевски вели Штип е дефинитивно културно општество, лично ги креиравме првите рок студентски забави и електронски студентски забави во Штип и баш имаше присутност и од Штипјани и од студенти од страна. Чувајте го Штипјани и тоа што го имате, ретки се општества чие минато се занимавало со занечиство и го немаат земјоделието во генетика. Драгана Казанчевска, со сета моја сила и моќ се вложив да направам место каде децата од најмала возраст ќе учат и едуцират во полето на музиката зумба за деца. Две години како постоиме, имаме направено 5 големи завршни концерти каде влезот секогаш е бесплатен. Дајте да направиме уште едно катче, сите едно катче, каде децата се најсрекни од најрана возраст. Имаме и такако потенцијал, само треба да ги засукувам, на тоа случајно што ги засукав јас ракавите. Следна активност во моја режија ќе биде музикал, каде ќе се представат децата како аматери, млади актери, аматери. Имаме потенцијал и имаме можности и поддршка, ќе бидете известни за сите случувања. Известни, не драгани, и ние секако дека ќе следиме се. Кристина, ни коментираше Кристина, инаку ни е многу голема поддршка за оваа емисија. Јас да и се извинам и што не успеав да одговорам на една обврска да учествувам на текстилијадата, да. Но виша сила беше. Вели Штип годинава имаше и втората текстилијада, настан со 13 активности, но колкава беше посетеноста? Навикнавме на турбо. Еве, кажи ми колкава беше, задоволна ли си ти од посетеноста на текстилијадата? Наистина има многу настани збиени во многу мал временски период. Тоа е исклучително тешко за организација. Им честитам за тоа. Супер што имат многу деца волонтери. Се надевам дека од година во година ќе стануваат се подобри и такви активности треба да бидат поддржани и од медиумите и генерално. Мислам дека година има, да речам, поддршка, меѓутоа во секој случај еве вели дека недостасувало публика. Публика секогаш недостасува. Ајде да бидам да ти кажам само дека мултимедијалниот центар Киро Глигоров еве настан кој што ќе го има. 25 октомври, 19 часот, концерт со ноти до љубов, Виолета Арсовска сопран, Марија Максимова пијано. Еве, ова ми е препорака од Видани се луте, не сме ги читале коментарите, не знам. Чекај да видам, коментари? Па мислам дека има. Да, Видан Лазарев Троицки е во право, има публика, ама некој не се грижи за целата ситуација. Пред тоа коментираше, ми се чини се согласу, ми се допаѓа, не знам на што се однесува. И вели сакате да зборуваме за тоа какво било барањето и ќе зборуваме нормално, ама немојте со цензура. Ништо овде не е со цензура. А за Видан ќе направиме. Ќе направиме исклучок за него, но... За тебе Видан исклучок нема проблем, одиме, може и цензура. Одиме со снимки, немаме многу време. Викторија Кокушев, што им недостасува на младите, таа е председател на Советот на млади на општина да, Штип. Да, може баш да кажеме одговара што им недостасува. Тоа оно што младите кај вас го посочуваат како проблем или недостаток од областта на културата. Па што им недостасува? Па оно што е недостасува на младите е многу поголема поддршка, еве ние ја даваме, но тие очекуваат таа поддршка да дојде од нивните врсници, од постарите, значи
се сведува на тоа, на некоја си подршка, еве да кажам, да се истакнам така морална подршка, но се разбира овде да вклучуваме и финансиската подршка, но па која еве минусираме затоа што еве има многу фондации кои помагаат на на младите кога станува збор за некои нивни иницијативи и идеи. Дали мислите дека можеби финансиските средства се решение за дел од проблемите? Па и не сметам дека затоа што ние како Совет на млади еве правиме многу активности со нула финансии. Така да не сметам дека финансите се главниот проблем за реализација на вакви идеи и настани. Сметам дека овде желбата пред се треба да доминира. Ете, желбата пред се треба. И сега нека чекаме да им се роди желба на младите, знаеш. Треба да ги навикнеш. Да, да, апсолутно треба да се работи со нив. Димо Чамов ни коментира на Facebook, вели нешто уживо од Аца Лукас по можност од дом на млади да пуштат. Имаме некаква таква снимка. Не, друго сака да кажеш. Друго сака да, да каже, да, мисля, тоа беше мисля, една мисля... голема дилема. Да, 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 да. И го разбирам дека... овој коментар. И мислам дека може би многу ми насмета дека домот на млади е осквернавен веќе. Да, да, мислат, имаше многу коментари. Меѓу тоа, знаеш, шо беше едно од оправдувањето, дека тоа е настан кој што се организира некој... засебно. Само него... го издавале така беше, просторот, да, така и беше. Добиле, финансиски имале. Така беше. Не знам, да ти кажам право, ги сваќам и тие кои што... Ги сваќам сите. Сите. Мислам дека може би може Аца Лукас да отиде на друго место и да не се дозволи да биде баш во домот на културата, искрено. Тоа ти е исто како на Макфест на ова... Ако... Да, извини. Макфест во шоу на место Дари ова година да беше Цеца. Имам уште 3 минути да имам на устинки. Не е проблем, ајде. Млади ме прашуваат на Фейсбук што прави Советот на млади, како се станува член, мене ме интересира. Теодора ми коментира. Еве, ако не слуша, како се вика... Викторија Кукушев, ако не слуша, нека ни коментира како се станува член и што им се активностите. Одиме со снимки, брзо-брзо со снимки. Брзо-брзо. Бојаджиски, што недостасува во културата, него... а после тоа ќе зборуваме и за турбофолкот, малку имаме снимки за ова за, е многу интересно, Бојаджиски, тој конкретно кажува што смета според него дека е потребно. Недостасува три работи според мене. Недостасува една... автоктона културна политика која одговара на и реномето на овај град и на потребите на граѓани. Прво. Второто што недостасуваат и пари во областта на културата. Ние оваа година Советот на Општина Штип изуи Општина Штип локалната самоуправа определи некаде 150-160 000 евра за културата, но најголем 80% од тие пари одат само на две работи, на Пастрамалијадата и на Макфесто. Третата работа која фали е односот на медиумите према културата. Ако медиумите немат однос и не ги прикажат и оние мали културни содржини кои имаме во градот, вие не можете да на граѓаните да им кажете дојдете утре, ние имаме еден друг културен производ, бидејќи ни претходнија не сте го ставиле пред новоот на јавно. Феноменална изложба на една бугарска европска уметничка Десислава Минчева. Еден медиум не дојде да го проследи се тоа. И тоа е еден исто така голем проблем. Јас мислам дека за да се реши целата оваа ситуација, нешто дека Штип нема публика за културни настани има. Може би еден град од 3-4 града во државата кој што има најмногу публика за таа работа, но оно што треба да се направи, да се направи еден концепт за тоа каква е култура на нас. Кој треба да ја гради културата? Државата или приватниот сектор? Може би се разместували во таа насока? Видете, судност на тоа дека ние живееме во 2 милионска држава, а секако дека државата треба да биде главниот финансиер заради тоа што пазарот е многу мал, а и навиките се такви какви што се. Така што ако доколку државата не ја финансира културата и уметноста, мислам, в културата би пропаднала, би ја снимала. Заради тоа што нема, се што не се создаваат простор, нема услови за затварање на приватни театри, да речеме. Да постат некакви организации кои што се бават... Како тоа постојано има услови и пари за приватно се финансираат некои работи кои што не спаѓаат во домот на високата култура? Значи, постојано има пари да се финансира Аца Лукас, не знам што. Затоа кажувам дека проблемот е во идеите во тоа каква култура сакаш да градиш.
Значи, не може да, да се направи, не знам сега каква е знаев, па предпоставам дека нема никакви промени, и конкретно за Штип на локално ниво, нема никакви промени од финансирањето на културните манифестации. Не верувам дека Штипско културно лето вреди повеќе, финансиран со има поголем буџет од градот, колку што има Пастрама Илијада. Верувам дека Пастрама Илијадата има многу повеќе, обезбедено многу повеќе пари, што апсолутно не го одобрувам тоа. И да, Пастрама Илијадата се прави за народните маси, за општонародно веселје, ама тоа не значи дека исто така и градот и локалната власт има обврска да едуцира, да ги едуцира граѓаните им, да им понуди квалитетни културни содржини. Секако дека на АЦ Лукас ќе дојдат повеќе него што ќе дојдат на македонска филхармонија ако дојдат да свири на плаштад, ама тоа е, да, многу е потешко ти да научиш да го избереш потешкиот пат и да ги едуцираш луѓево да имаат поинакви вредности, освен да им пласираш тоа што ва сакаат. Ако пласираме, еве јас како уметник, како им пласирам на публиката тоа што сакам, онда нема зошто да постојам. Не, моја обврска е да ја едуцирам публиката. Да. Океј, имаме гости во студио, затоа се смееме. Таен член на жирито. Тоа е таен член на жирито? Да. Добро. Слушнавме, еве, не само бојдиски ја слушам. Вели таена членка на жирито била. Саше, мора ли да кажеш пол? Добро, значи зборувавме, односно слушнавме неколку снимки кои што се поврзани. Ја слушнавме, го слушнавме Бојаџиски и веднаш потоа непланирано ни влезе Сања Арсовска, меѓутоа ја слушнавме и неа затоа што почнавме веќе да зборуваме за турбо фолкот и колку тој е застапен во македонското, односно ова локално подрачје Штипско. Мака што ќе ти кажам, ние една емисија ќе треба да посветиме на турбо фолкот и само тој феномен, да. Само на турбо фолкот? Да, само на тој феномен. Нешто ќе пееме, зошто, како? Ти море, знаеш тоа, јас се изненадам, Саше, значи, Игор секојаш е нели против тоа, а ги знае, на свадби коди се знае. Ги знаеме, сите ги знаеме, Тони, бе. Аца? Игор Лукас. Игор Лукас. И пее, Игор, да. Игор Лудиот. Ајде да видиме, сега ние до кај сме. Окей. И за кај сме. Сања за турбо фолк и државата, што не достасува. Е, го имаме и Никола Ристов за турбо фолк. Да, го имаме Никола Ристов за турбо фолкот, затоа што веќе влеговме во таа тема за турбо фолкот, ајде ослушнеме Никола Ристов, кој што исто така зборува за тоа. Наша емисија оди во среда. Среда обично е студентска забава, Штип студентски град. И може да забележи дека кафишите се преполни со турбо фолк. Тоа од една страна, мислам дека лично моја мислење турбо фолкот е препопуларен. А од друга страна имаме ситуација кога институциите во оваа држава повторно го стимулираат турбо фолк. Дали вие, да речам, како носители на културата, имате глас, можност да покренете свеста кај институциите дека немаат потреба да го стимулираат турбо фолкот, туку дека имаат потреба да стимулираат нешто друго? Значи, јас можам да зборам за нашата институција, кај нас турбо фолкот, мислам дека не се промовира, бидејќи премногу е промовиран. Реално можете да го сретнете на секој чекор и од друга страна културните вредности кои што се добиваат од тој тип жанр и начин на живење, би го рекол повеќе, не се согласуваат барем не со моите ставови кога што мислам дека треба да се движи ова растење на културата. Не, видоле, не задоволен од емисијата. Мислам, шо му е? Чекај, каде, зашто не задоволен? Не пишува тука. Не, мене ми кажува okay. Само дека, добро, окей, okay, има право да биде незадоволен. Има право, нека биде незадоволен. Поверат, не треба да биде сите задоволни. Да. Ние мислам дека дадовме мислење интересни, само провоцираме размислување, секој, сите коментари ги четеме, они, освен некој што се споменува, политиката, тоа не ни интересира. Коментира дека културата ја има во аптекарски дози. Ау, па тоа ми го... Многу малко. Ау, тоа ми го кажа мене во изјава и па мислам дека го имавме Троицки со тој дел, дека имаме така? Аптекарски дози. Да, така, во тој смисол е. Во право се, мене ми се чини дека е тоа. Одиме со... Имаме уште две снимки, кои што мораме да ги слушнеме и полека мораме да го превачуваме во издание. Ако мора, затоа што ќе почне утакмица, почната е веќе. Почна. Не е тоа страшно. Не сме на пиво. Не е тоа страшно. Сања Арсовска, која што вели ќе биде ли по-добро? Сања Арсовска ќе биде ли по-добро? Да, ќе слушнеме прво неа. Ајде.
Има ли надеж да, да биде по-добро, да кажем? Имаш ли вака, кога се вракеш тука у Штипе и играш некој представи, мислиш ли дека станува по-добро или станува по-лошо? Ми кажа дека си мислила дека предходно, пред да се запишеш на факултет, имало по-добри представи, сега има по-лоши представи. Зошто? Па, затоа што вајде вадале други културолошки вредности, други механизми, друга уметност. Некако во изминатите 10 години се сврте пропагандата кон нешто сосема различно, не со времено враќање кон минатото, билдање на национализам, патриотизам, антика и што све не. И много е жално што се уште се немаат, се уште некој или ова новата структура ги нема утврдено сите тие последиците од сето од таа културолошка пропаганда која што е била низ годиниве, за да направи нова стратегија за тоа каква уметност и каква култура ние треба да градиме сега. Така што мене ми е многу страв дека нема да се случи никаква промена на културолошки план. Однос, освен на, како што кажам, на некоја микронивоа на некои изолирани случаи, на изолирани места. На глобално ниво, дека ние ќе доживееме некаква културно просветлување, не. Саше ме забавува да ти кажам право. Саше, фала ти многу. Се испобрка целиот. Има зошто. Не, ова е чудна работа. Не, ништо ново да ти кажам право. Ајде сега да ви. Мислам, Игор, да го слушнеме уште Бојаджиски со овој денешниот културно лето и потоа одиме со финиш. Саше, ајде уште последната снимка, молам. Снимка за Бојаджиски, за Штипското културно лето, за тоа каква е понудата на Штипското културно лето оваа година. Беше посиромашно пред 2-3 години, апсолутно посиромашно беше, но не мислам дека е тоа културно лето кој што му одговара на град од формато на Штип. Ние имавме една феноменална работа со отварањето на Штипското културно лето, на кој што големата сала беше преполна, немаше кај што кај луѓето да седат на концертот на Елена Голомеова, нашата примадона од Париз, но после тоа практички немавме ништо. И тоа е големиот проблем. Да. Ние се останавме само до тоа. Се задоволивме само со еден настан во рамките на културното лето. Не може издавање на книга на некој ефемерен, маргинален, непознат, недокажан, не знам, писател, поет, кој себе си како се нарекува, да направиме промоција да дојдат 20 души и да кажеме оти сме имали културно лето, тоа не е тоа. Немавме Штипско, значи немавме културно лето кое што доликува на Штип, така? Нема. Тоа сака да кажам. Немавме ни сега, немаме ни неколку години. Неколку години на. Пак еве, за тоа имам свој коментар, затоа што паметам други Штипски културни лета кои што донеле, да речеме, 3 до 4 представи најдобри од Македонија. Да, дошли. Да, да. Оваа година и претходните имаме само по една и тоа од редовниот репертоар на нашиот театар. Оваа година имавме една. Една, да. Во рамките на Штипско културно. Една и и сме имале какви гостувања имало, така да несериозно е вака да се размислува за Штипско културно лето. Јас се коментирав и мислам дека по-добро е, според мене, да нема такво Штипско културно лето, туку направи издвој пари, донеси ги, направи театар фест, донеси ги играните, најпопуларните пет представи од Македонија. Наистина, ја во оваа прилика наистина би сакал и да кажам дека ако е вакво како што е Штипско, порно да го нема. Подобро да го нема. Не знам колку пари, многу малце пари се потрошиле. Наводно издвоиле као 9000 евра, се потрошиле само 5. Не, 2-3 3. Да, се потрошиле 1500. Е сега. Независно колку пари се трошат, не го прави. Затоа што дали е култура, Игор, ако ставиш на Штипско културно лето, тоа го имаше дали минатата, дали предминатата година, представи на учениците од училиштето. Стварно е тоа. Значи, тоа е за во училиштето, тоа е во ред. Јас се согласувам дека и таму треба, ама Штипско културно лето треба да задржи едно ниво. Значи, да се прошетаме до Кочани, одржува една традиција на како беше еден театарски фестивал кој што одлично се држи на материјските театри, така некој беше. Винница Верита се одржува овие денови во Виница, одржуваат некакво ниво. Една манифестација ме одржуваат. Ние кружиме, не знам, тапкаме во место, за жал. Мислам дека интересни работи кажа сите кои што ги снимиме. Да.
Снимивме доста луѓе. Еве Кристина ми пишува дека сме му отстапиле многу простор на Бојаџиски, меѓутоа мислам дека можеби е во право, ама мислам дека она што го кажа е. Да, се обидовме рамномерно да отстапиме простор на сите, отстапуваме простор на сите на интернет, не можеме сите да ги снимаме и сите да ги пуштиме. Знам дека сите велат дека не требало овие луѓе, требало други луѓе да зборуваат. Не знам, секогаш има некој покомпетентен да каже. Се што ќе се напише ќе прочитаме, да, освен ако е навредливо или навредливо или не знам, непристојно или недолично или партиско. Чисто политичко. Или чисто политичко, да, кое што недолико. Игор, малку ќе збориш, јас имам имаш? Работа да намислам две-три песни кои што ги ветам. Имаш работа? Ова ти е работа, Тони. Да, чекай, ти е работа. Ајде, Игор, малку сам. Океј, јас сакаш да кажеш да се одивам сам, така? Добро. Океј, значи отприлика тоа би било се, меѓутоа јас сакам само со сама на крајот. А, ти ќе можеш и отправо. Кој те остава сам да се одиш? Чекај малку, полека. Сега, зашо? Вака ми е непријатно, само мене ми има у кадар. Игор, како си, добар ли си? Чекај, да, значи, морам да кажам дека јас сум задоволен од тоа што го кажуваат и од оно што го пишуваат нашите, оние кои што не следат, и мислам дека е добро. Нека ни пишуваат и предлози за наредни емисии. Што ни е? Да, да, тоа е добра идеја. Ако има некои од овие што не слушаат или еве, независно, мислат дека можеби нашите извори кои што сме и консултирале, нашите гости кои што сме и консултирале не се соодветни, не се најсоодветните, нека ни пишат на Facebook што мислат дека би требало да, кој би требало да гостува. Или ја реков уште на стартот на ова издание дека секој кој што сака се вклучи би можело тоа да го стори преку Skype. Имаме сега и таква можност. Еве, додадете го Универзитетското радио на Skype, угада FM, Универзитетско радио на Skype, и еве ќе вклучиме вас, доколку сакате, ако мислите дека оние гости кои што ги имаме не се најсоодветни, ќе вклучиме вас вие да зборувате. Да, кажавме ние дека... Еве, Игор, многу интересна работа. Шо песни намести? Чекај малку, ќе дојдам таму. Значи, вака да ти кажам една работа. Деновија забележав, еве, во, знаеш, от тие јади, пити јада имаше во Велес, имаше една снимка, снимено како тоа изгледа вели синтезис на концерт, а луѓето некако незаинтересирани. И слабо посетено. Луѓето се незаинтересирани, ама тоа не е причина да не правиш култура. Јас се согласувам, нели не, меѓутоа сакам да кажам дека еве тоа е тоа што го имаме како некаков си пример за тоа што не се случува. Јас бидејќи говоревме многу за Макве, сакам ќе дојдам таму, Игор, ама прво наместив песни кои што според мене... Ајде, време се... да завршуваме, ми ше досадивме. Ќе завршиме. Значи, нешто што се прекрасни песни од Маквест, првата е од скоро, од пред неколку години, Тажна љубов, срекина песна или обрачно, обратно, не знам. И една од порано, од поубавите песни кои што според мене може би не доживеа многу внимание, но мислам дека... Комисија за текстилијадата да сме направили. Зошто? Кој тоа вели? Кристина. Комисија за текстилијадата... Емисија, Тони, емисија... да си ваму ќе ме слушнеш. Ќе те слушнам, чекај. Еве, две песни од мене за сите нив, Саши, кој ќе ги пушти, ќе знаеш што е. Идам таму, идам. Ајде, дојде ваму. Оке, време е да го завршиме. Тони ќе ни ги каже песните што планира да ни ги пушти. Аца Лукас? Аца Лукас го намести? Да. Добро. Да. И време им оставаме клуч на радиото. После. Толку ќе биде. Толку ќе биде. Добро. Мислам дека јас сум задоволен од тоа што го понудивме и дај Боже да се да имаме можности да говориме за подобри настани во сферата на културата. Абсолютно. Не говоревме овде, една емисија можеби ќе посветиме во наредниот период. Всушност тоа го посветуваме постојано на нашето радио за тоа што може да придонесе ликовната академија, музичката академија, кај на филмската академија. Култура? Да, воопшто, на овој град и воопшто, бидејќи може да придонесе. Така е, да. И треба да се најде тој дел на поврзаност на сите, ама не зависи се само од нас, не зависи само и од пари, од не знам што. Како и да е, мислам дека овде можеме и да завршуваме. Да кажам ли кои се песните? Реков, едната е Тажна љубов, срекна песна, другата е Олгиса Христоска, свирета е Зајди. Инаку имам информација дека надвор почнало да врне, така ми кажа, така јас тоа го обожавам. Нема да одат песни на интернет, ќе одат само на радио на 91 Hz. На радио нека вклучат сега, што да правим? Кој што слушаа на Facebook, фала ви многу што бевте цело време со нас, фала ви многу што не коментиравте. Слушајте ја не ноќна програма, секоја среда од 20 до 20 и 1 часот. Брат ми, мораме да го кажеме ова законска обврска, имаме одговорен уредник Игор Стојанов, реализација Универзитетско радио, уредници Игор Стојанов и Тони Михаилов. Технички реализација Александар Максимов, се слушаме
Александр Д. Максимов. Идната седмица. Чао!